Премиере, тоа што вие го знаете за вас. И граѓаните нема телепатија со вас да ги знаат процедурите. Новинарите очекуваа конкретни бројки од премиерот Ковачевски за веќе договорени количини на струја и газ, а за возврат добија неодговорни и недолични одговори, полни со подбив и цинизам. На сите прашања недостасуваа вистински одговори. Премиерот Ковачевски драматично повика на пресконференција во 21 часот за да им каже на новинарите како топланите ја загреваат водата која минува низ радиаторите на Скопје и сето тоа ќе било завршено до 15. октомври. Неговите колеги во владата пак ги викна да му бидат поддршка во неговиот лош смисол за хумор во уште полоши времиња. На 15. октомври мора да има парно во државата. Како? Тоа е прашањето. Со грејење на вода во топланите во реда и испорачување до домаќинствата. Како е само ќе ја земе лиценцата? Дали се договоривте со Адора или лиценцата ќе биде... Само тоа не интересира членовите. И по вонаредниот прес на Ковачевски и на владиниот економски тим, повторно не се знае од каде Македонија ќе набави газ, а уште помалку електрична енергија, но за премиерот тоа било глобален проблем, потука и наш. Во Европа има недостаток на електрична енергија. Цената е висока затоа зашто има недостаток на базна електрична енергија. И додека останатите земји одамна преземаат конкретни мерки за да излезат што е можно побезболно, откако што вели Ковачевски глобалниот проблем, македонската влада се уште гази со бебешки чекори. Голема надеж се полага во разговорите за газ со Србија. Северниот сосед да ни даде газ, ние да го преработиме во тето за да им вратиме електрична енергија. Но експертите веќе предупредуваат дека Србија гасот кој ќе треба да ни го продаде нам, го купува од Газпром и не ќе може да ни го препродаде. Дури Газпром да прифати такво ништо, новата пречка ќе биде Бугарија, односно дозволата која ќе треба да ја добиеме за да го транспортираме до Македонија. Но во целиот хаос со кој се соочува земјата, премиерот беше загрижен дали новинарите ги плаќаат сметките. Прво, ако добро сте следеле и доколку ги плаќате сметките, не знам дали плаќате дома сметки. Добро. Ковачевски доцна синоќа на воредниот прес се интересираше и дали нашиот медиум знае за војната во Украина и дали известува за тоа. Јас се надевам дека вие како медиум следите дека во Европа има војна. Само ако ги видовте вестите од утрово, што се случуваше со цевководите во северот во Европа, тогаш ќе ви стане јасно дека тоа ќе има влијание повторно на едно зголемување на цената на газот. Од синокешниот прес на премиерот, кој слободно можеше да се одржи и денеска, со оглед на тоа дека не се соопшти речиси ништо ново, може да се издваат мерките со кои училиштата и болниците преминуваат на регулираниот пазар, но најверојатно ќе плаќаат високи сметки бидејќи ќе влезат или во третата или четвртата блок тарифа за скапа струја. Е само конечно ќе може да побара лиценца од регулаторот и град Скопје бидејќи ја доби владината дозвола за оваа грејна сезона да им ги затоплува радиаторите на скопјани. Според член 6, како што вели Ковачевски, Адора Инжиниринг не ќе може да преговара и ќе мора да ги даде под закуп топланите исток и запад.